Почитувани граѓани, почитувани новинари. Политиките на СДСМ за само 2,5 години направија пресврт во економијата, пресврт во растот на платите, пресврт во стапката на невработеност. По минусот од 1,8% на економијата во 2017 година, со одговорните политики направивме пресврт и оваа година имаме раст на бруто домашниот производ од 3,5%. Стапката на невработеност се намали за 5,5% и таа денес изнесува рекордно ниски 17,1%. Дадовме ветување и го одрживме зборот. Силно ги поддржуваме домашните компании. Преку Фондот за иновации и технолошки развој досега поддржавме 314 компании со 57 милиони евра. Тоа е 57 пати повеќе отколку во 2017 година, кога триесетина компании биле поддржани со само 1 милион евра. Со новиот оперативен план за вработување за 2020 година, со рекорден буџет од 1,4 милијарди денари, дополнително ќе се зголеми поддршката за домашната економија. Инвестираме во компаниите, но инвестираме многу и во работниците. За 2,5 години направивме пресврт во платите во сите сектори. Минималната плата изнесува 14.500 денари, што е за огромни 60% повеќе отколку во 2017 година, кога таа минимална плата изнесуваше само 9.000 денари. Позитивен пресврт на платите се случи и во образованието, здравството, социјалната и детска заштита, одбраната, полицијата, културата. Сите вработени во овие сектори, во овие дејности, денеска добиваат значително повисоки плати. Создадовме услови за раст на платите и во приватниот сектор и тоа ни се случува. Само со последната мерка за субвенционирање на придонесите за раст на платите, 106.000 работници веќе добиваат повисоки плати. Почитувани граѓани, пред јавноста ветивме концепт кој ќе ги враќа парите назад кај граѓаните, но секако ветивме и концепт кој што ќе ја раздвижи економијата. Денес, на нешто повеќе од 2,5 години од мандатот, концептот на враќање парите назад кај граѓаните е целосно исполнет. Платите и пензиите растат, трошоците се намалуваат, сѐ повеќе пари остануваат во семејствата. Економијата е стабилна и базирана на реални основи и се движи во добра насока. Како одговорна партија, продолжуваме да работиме во интерес на граѓаните. Создаваме мерки и политики што ќе ја движат економијата напред. Ви благодарам.